أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى في كتاب الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وقال تعالى ما أصاب من مصيبة في الأرض أو في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبراها إن ذلك على الله يسير. أما بعد، благодарно смо припожана Аллах джелле джалалуху за сите благодети кои ни ги дал, со кој не почествил да бидеме последен умет на оваа земја, да бидеме следбеници на Куран, да бидеме последни кои ќе дојдат на оваа земја, а први иншаллах кои ќе влезат во дженнет. Салават и селам, мир и спас на неговиот пејгамбер Мухамед саллаллаху алейхи ва селлем, кој пејгамбер саллаллаху алейхи ва селлем му донесе на човештвото нур, светлина, и го избави и спаси од темнина во која владееше тогаш. Со помош на Аллах джелле джалалуху ќе прозбориме неколку работи, совети, препораки како човек да се однесува во време кога ќе го погоди некое искушение, некоја неволја и несреќа. Ако човек ги свати овие совети и пораки на однесување во таква состојба, тогаш многу полесно ќе ги надмине искушенијата и неволјите. А верникот, муслиманот, има потреба. Аллах во Куран вели: "Ва зеккир фа инна зикра танфаул муъминин". А ти подсети ги и опомени ги. Навистина опоменувањето ќе им користи на верниците. Прва работа што треба да секој човек да знае дека на оваа земја не може ништо да се случи без Аллахова волја и одредба. Без Аллахов кадер, одредба и судбина не може ништо да се случи. И тоа е Аллахова волја. Аллах во Куран Азимушан вели како треба да речат верници: "Кул ле юсибена илля ма катаба Аллаху лена хуа маулана ва ала Аллахи фалитаваккали лмуъминун". И речи: нас не може ништо да не погоди ништо друго освен она што Аллах ни го пропишал. Лен юсибена, никогаш не може нешто да се случи освен со изинот Аллах джелле джалалуху. Тој е заштитник на верниците. И верниците, ва ала Аллахи фалитаваккали лмуъминун, и верниците на Аллах се подпираат. Ма асаба мин мусиба, нема да го погоди човека несреќа, неволја на дунја, илла би изниллах, освен со изин и дозвола од Аллах джелле джалалуху. Затоа Мухамед саллаллаху таала алейхи ва саллем у хадис кој го пренесува има Муслим, пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллем рекол: "Катаба Аллаху макадир аль-халк кабла ан яхлука ас-самавати вал-ард кабла 50000 сана". Аллах джалла джалалуху ги одредил одредбите на створенијата, на сите створенија Аллах ги одредил одредбите.
пред да ја создаде и небеса и земја. Пред да бидат создадени небеса и земја, Аллах напишал што ќе се случи. За колку? 50,000 50,000 години пред да се создадат, Аллах запишал се што ќе се случува до судниот ден. И кога човек ќе свати 50,000 години пред да се создаде небо и земја, дека се е запишано како ќе се случи и што ќе се случи, и тоа само Аллах го знае, тога човекот како роб на Аллах джелле шануху не му простанува ништо друго освен да се смири и да ја прифати Аллаховата волја и да ја прифати Аллаховата одредба. Втора работа која треба верникот да свати, дека смртта тоа е пат, тоа е чаша која мора секој да пие, тоа е пат кој мора секој да го изоди, тоа е крајна дестинација на секој од нас. Нема живо створение на оваа земја кое живеело вечно или ќе живее вечно. Тоа е крај на дунјалучкиот живот и премин на ахирет. Кога човек ќе свати дека, како што Аллах во Куран не опишува, Аллах во Куран не нарекува иннака мејит ва иннаум мејитун, ти си смртник и они се смртници. Смртници кои одат на земја, само треба да дојде денот која треба да се преселиме на ахирет. И тога што му простанува на човек? Ништо друго освен да се смири, освен да се припреми за часот кога треба да ја испушти оваа душа и да ма продаде на Аллах джелле джалалуху. Затоа Аллах вели во Куран азимушан: "Куллу мен алейха фан." Се што е на оваа земја има рок. Се што е на оваа земја ќе исчезне и ќе нестане. وَيَبْقَ وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ. А ќе остане единствено само Господарот Аллах джелле джалалуху. Се раджа и умира. И во природа, и растенија, и животни, и инсекти. И од најмало па до најголемо створение. Се раджа и доаѓа време кога тоа мора да исчезне тоа земја. Све е провазно, све е минливо и све е со рок. Само Аллах джелле джалалуху е вечен. Трето, човек треба да свати дека ние не сме створени за дунја. Овој дунјалук на кој ние сме, ово е мост. Овој дунјалук е терен, мегдан, каде се купува карта за дженет. Овој дунјалук е место каде треба да има надпревар во добри дела. Е дунја мезрату ле ахирет. Дунјалук е ахиретска нива. Она што сега ќе го посееш и она што сега ќе го направиш, тоа те чекува на судниот ден. Затоа човекот мора да свати дека дунјалуков, вели Аллах во Куран: "Вамен хајату дунја илла метаул гурур." И животот на дунја е само кратко уживање, само кратко насладување. Човек нека се врати со ум. Кога бил дете, кога растел, кога се женил, кога женел, мажел, кога остарел, и само да ги затвори очи, ќе види дека сето тоа е само секунда. Сето тоа е само неколку мигови од овој живот. И се е тоа брзо минливо, како во сон. Како во сон, сето тоа да се случило. Второ, треба човек да знае дека не сме човек да се разочара и да губи надеж кога ќе му се случи нешто во негов живот. Бидејќи човекот не е мочен да измени ништо. Вели Алија радијаллаху анху. Вели Алија радијаллаху анху: "Ин саберте фа иннека маџур." Ако ти бидеш трпелив и го прифатиш она што ти доаѓа, ти ќе бидеш награден. "Ва ин джазиате." А ако не бидеш трпелив, се буниш, ти не можеш да измениш. "Ватекун меазура." Меѓутоа ќе бидеш казнет. И покрај тоа што те погодила несреќа, едно,
i plus bunenje, toa se dve kazni od Allah Jelle Jelaluhu. Zato čovjekot, kako preporaka, čovjekot v život ko će pogodat nesreći, iskušenja, bolesti, maki, problemi, čovjekot treba da bara pomoš v dve raboti. Koji gi spomnal Allah Azza wa Jalla v njegovata sveta knjiga. Prvo, istainu bis sabri wa sala, barajte pomoš v vašiot život preko sabur i preko namaz. Saburot, za koj Ali radijallahu anhu veli, as-sabru indal insan bi manzilati ar-ras. Saburot kaj čovjekot je isto kako glavata za teloto. Saburot v život na čovjek ima uloga isto kako što ima važnost i uloga i značenje glavata za teloto. Teloto bez glava ne može da opstoji. Tako i čovjekot bez sabur na ovoj život ne može da opstoji. I zato Allah ni naredova istainu, barajte pomoć u vašoj život su sabor. I второ su namaz. U hadis kojego koji šeheh ibn Hajar Askalani ga ocenil za dobar. Pejgamber alaihi salatu wa salam kane nebiju sallallahu alaihi wa sallam idha hazabahu amrun salla. Pejgamber sallallahu alaihi wa sallam koga će go pogodi maka, problem, iskušenje, gajne, salla, klanjal namaz. Pejgamber alaihi salatu wasalam, koga će go pogodilo maka, iskušenje, problem, klanjal namaz. So namazot se smirival. So spomnuvanje na Allah Jalla Jalalu se smirival. I to je na vistina potvrdeno, deka namazot, spomnuvanje to na Allah Jalla Jalalu, na čovjeka mu gi olesnuva iskušenjeta i problemete. Drugo što je važno čovjek da shvati. V hadis koji go prenesu Abu Dawud, šeh Albani ocenuva da je dobar. Inna Allahe, Allah jelle jelaluhu, mu pišuva na čovjek stepen v džennet. Allah jelle jelaluhu, mu pišuva na čovjek stepen v džennet. Lem je bluka, a čovjek so njegovi dela. Toj stepen ne može da go postigne. Koliko da raboti, koliko da deli, koliko da pomaga, što je da pravi, to ne može da go ne može da ja postigne ta pozicija ke Allah Jelle Jelaluhu. I togaš Allah Jelle Jelaluhu, što pravi? Juhad safijuhu, mu go zema, veli Allah Jelle Jelaluhu, mu go zema safijuhu, najsakanoto. Što je najsakanoto? V komentar na ovoj hadis, veli najsakanoto, znači dete, родители, пријатели, оние кои се обкружуваат околу него и му се најсакани во душа. Па му го зема Аллах Джелешану на човек оно што најпоче го сака, фаю сабирху. И после му дава сабар да го поднесе тоа искушение, хатта ја блуха, со цел да постигне таа позиција ке Аллах Джелешану, а тоа е високо место во ченет. Значи, губењето на близките и на саканите, тоа не е несреќа. Тоа во наш дуњалучки поим и наше сваќање кратко. Тоа е губење, меѓутоа во суштина тоа е давање. Бидејќи ти не можеш со намаз, ти не можеш со добри дела да го постигнеш тој степен кој Аллах ти го дал. И Аллах Джелешануху ти пушта болест, ти пушта искушение во тебе, во фамилија, во деца, во близки и ти дава сабор. Што Аллах е кој дава сабор? За да можеш да се носиш со тоа искушение за на крајот да заслужиш таа позиција во дженет. И кога ќе видиш таа позиција во дженет нахред, тогаш ќе сватиш што значи да си имал искушенија. Дури оние кои имале маки проблеми на дунја, кога ќе видат Аллах што им подготвил на во дженет, тие ќе посакале, вели Пејгамбер саллаллаху алейхи ве селлем, тукрит аджсадухум, тие ќе посакале нивните тела да биле сечени со макази, со ножици, да имале толку болести, толку проблеми, толку маки, која ќе видат каква позиција, каква награда ги очекува на ахирет. Затоа, Пејгамбер саллаллаху алейхи ве селлем вели, ма јусибул муъмин мин бела, нема да го погоди верникот искушение, фи нефсихи, во него лично, еу фи малихи, или во неговото богатство.
eu fi veledihi, ili vo negovата familija. Дури и трн да го поцне, илла рафа Аллахум, а да Аллах Джелле Джелалуху не му опрости греф. Да Аллах Джелле Джелалуху не му го прости неговиот греф и го воздигне ка Аллах Джелле Джелалуху. Хатта дури ќе оди по ова земја без да има греови на себе. Затоа, искушенијата кои доаѓаат, мораме да ги сватиме како дар од Аллах Джелле Джелалуху и со кој Аллах Джелле Джелалуху сака да не очисти. Потоа човекот кој ќе свати што Аллах Джелле Джелалуху му дава ако се помири со она што му доаѓа од несакано за неговата душа. Вобешири сабирин и израдувај ги трпеливите. Оние кои ќе ги погоди несреќа ќе речат ние сме Аллахови и ќе Аллах се враќаме. Тие луѓе кои ќе се помират со искушенијето, што ги очекува? Вели еден од поранешни генерации, вика Аллах ќе му даде три работи кои секоја работа е повредна од целиот дунјалук. Курански ајет. Оној кој ќе го поднесе со мирно срце, со спокој, со задоволство на Аллахова волја и одредба, задоволен со она што Аллах го одредил. Бешир. Бешир на арапски значи бушра, мужде. Донеси му мужде. Кога на човек му се раѓа дете, викаме мужде. Кога човек му се случва нешто добро и тој носи нужде на фамилија. Радосна вест. Што е таа радосна вест која ги очекува оние кои се трпеливи во искушенија, во малки во проблеми? Улаика алейхим салавату мин раббихим. Прво, тие ќе го постигнат благословот од Аллах. Салават значи молба и благослов од Аллах Джелле Джелалуху. Алейхим салават. Намаз го викаме сала. Во множина салават. Што е салават? Молење на Аллах. Е кога човек го погоди искушение и мака и се стрпи, Аллах добива од Аллах благослов врз негов живот и здравие. А тоа значи што? Штом Аллах е благословен од тебе и задоволен од тебе, тогаш Аллах Джелле Джелалуху ти пушта милост, рахмет, ти ги покрива твои гревови и твои срамоти и ги подига твои степени. Улаика алейхим салавату мин раббихим ва рахме. И тие ќе постигнат милост од Аллах. Милост од Аллах. Што значи милост од Аллах Джелле Джелалуху? Милост од Аллах Джелле Джелалуху значи прво Аллах Джелле Джелалуху ти отрне перде од очи. Перде од очи. Како перде? Ова дунјалучко перде кој го има секој човек. Перде. Кој човек, Аллах Джелле Джелалуху, кој ќе му отрне на човека перде од очи, тој навистина доброто го гледа добро, а злото зло. Тогаш навистина сваќа која е неговата целот ова дунја. Ако човек не му пушти Аллах милост, човекот талка на ова дунја, човекот не гледа доброто добро, ниту злото зло. Човекот нема милост во негово срце. Човекот нема жал спрема створенијата на Аллах Джелле Джелалуху на ова дунја. Рахме. Раббена атина мин ладунке рахме. Аллах дај ни од кај тебе милост врз нас. Кога Аллах ќе пушти милост во еден народ, тој народ ќе се најде заеднички јазик. Кога Аллах ќе пушти рахмет во една фамилија, таа ќе најде спокој и слога. Кога Аллах ќе пушти рахмет, тогаш се решаваат сите проблеми и искушенија. И на крај, улаика хумул мухтадун, и тие ќе бидат навистина на Аллаховиот патоказ упатени. Кои? Кои ги прифатат Аллаховите одредби со задоволство. Овие благодети ги имаат оние кои се помират со она што Аллах Джелле Джелалуху го одредил. Инна лилахи ва инна илейхи раджиун. Улаика алейхим салавату ми раббихим ва рахма ва улаика хумул мухтадун. Го молиме Аллах Джелле Джелалуху да ни даде сабур, да се носиме во најтешките искушенија и најголемите болки, болести и маки во нашиот живот. Во салаллаху алейхи ва саллям Мухамед ва алейхи ва сахби аџмаин.